Здраво, јас сум Димитар Ѓоргиев, државен репрезентативец кикбокс. Што мислиш за настанот Спорт Сити Дејс кој што се одржува тука во Скопје Сити Мол? Дали ќе има влијание на афирмацијата на спортовите во Македонија, посебно е за кикбоксот? Сметам дека ќе има голема афирмација, затоа што многу луѓе се плашат, особено од нашиот спорт кикбокс, сметат дека е груб, но ние сме пример за тоа дека нашиот спорт е сепак како и сите други спортови и мислам дека вакви манифестации треба да се прават почесто. Во боречките вештини владее, нели, она мислење дека таму постои најголемото почитување помеѓу двајца натпреварувачи, да не речам противници. Дали е така навистина? Па да, после борба никогаш не се случило, значи, противникот да не те поздрави, без разлика која држава е, одсекогаш сме се почитувале еден со друг. Ќе имаат ли шанса младите луѓе што ќе присуствуваат тука пред Скопје Сити Мол да пробаат и да погледнат, да видат за што станува точно збор? Да, значи, нашата федерација се обезбеди и додатна опрема, секој да може да ја разгледа, кој сака да проба, има вреќи кои можат слободно да удираат, не премногу силно, нормално, и така. Кои се конкретно плановите, еве, на кикбоксот, федерацијата во иднина? Па, во иднина не следува меморијалниот турнир за покојниот претседател Љупчо Неделковски. Тоа е, ќе се одржаваат професионални борби во негова чест и потоа следно големо првенство следува Европското првенство, во кое првиот дел ќе се одржи во Словенија, вториот дел во Шпанија. Ќе се натпреваруваш? Да, пошто јас на Европско имам освоено сребро, сакам оваа година да го освојам златото. Јас ти посакувам многу среќа и знам дека ќе се вратиш со злато. Фала ти многу.